kampakete vir dan jy oortief. Nog jy pas para soetskut, daar zie se vraag met doinse parimi kushtutus në përshum e rëndësishëm, dhe duhet kemi ditë që dhe shumë më e rëndësishëm për të implementu në trasimin e drejta rrëva. Propozimi për mënyrën e vendosjes rreth një ligji është të jetë me validitet madh. Sepse nuk mund të lejojmë që të edhe një herë të kemi majorizim për çështje kaq shumë të rëndësishme dhe shkelje të kushtëtues. Действително документи, што се однесуваат на заедниците, се донесува со партиите. Тука имаме ние одредба при вработување со личен документ, предлагате лична карта. Така тоа не е допишна точка со закон за лични документи, закон за лична карта, закон за патни страни и така натаму. Значи, основно, фактички треба да се имаме и други основи. Втората работа е верификација на национална припадност. Со што ќе се верифицира националната припадност? Стратегската група на Европската фонд, после мене те сигурно ќе дискутира и нашата латиничка координатор, нашата партичка група, да утврди дека предлог закон за правење соодветна застапеност задължително се примерува парламентарен механизам согласно членот 11 став 4 од Закон за комитетот. Значи, тој е иден закон кој ги засега правата на опозицијските заедници.